Увелението сите го слушат да бевте внатре, меѓутоа очекуваме да биде фер судењето и толку. Затоа што сега ако зборуваме ќе се претвориме во две седници. Значи ако почнеме сега да зборувам, ќе спаде и горе и доле, вака што мислам дека ќе видиме во тек и ќе гледаме процедурата понатака како ќе трае. Кој има докази, нека се покаже.